Македонија има пети раст на бруто домашен приход според Евростат, изјави денес премиерот Христијан Мицкоски, повикувајќи се на Државниот завод за статистика кој ги објави податоците на Евростат. И ќе забележите дека ние сме на петото место, споредено со државите за кои што растот од страна на Евростат е објавен, има и такви за кои што сѐ уште растот не е објавен, но веднаш позади Малта, Полска, Србија се наоѓаме ние практично. Прва е Малта, Полска, Србија, па потоа доаѓа Македонија. На следната табела се наоѓа исто така остварениот резултат кога станува збор за раст на бруто домашниот производ, но во случајот практично се усогласени параметри. И тука гледате повторно имаме Данска, Малта, Полска, па ние, па Србија. Мицкоски го елаборираше и растот на индустриското производство. Во април месец оваа година, индустриското производство порасна за цели 7,6% споредено со април месец минатата година. И со тоа, во првите четири месеци од годината, значи во првата третина од 2026 година, како ретко која држава во Европа, имаме индустриско производство кое што ни е во позитива. Мала, 0,2%, но не е во негатива во услови кога ја имаме најголемата епски, најголемата енергетска криза во светот. За 21 месец од доаѓањето на оваа влада, креирани се и 17.000 нови работни места, а сѐ ова според Мицкоски води до заклучокот. Македонија забрзува и државата мора да оди напред. Покажуваме дека со скромни ресурси можеме да направиме многу. Остануваме посветени на решавање на проблемите, враќање на долговите и решавање на нафтената криза која е увезена. Обезбедуваме инвестиции, отвараме нови работни места. Ние мораме да обезбедиме напредок и да ги оставиме изговорите.